Продолжуваат предавањата од областа на здравството наменети за пензионерите од општина Кочани. Здружението на пензионери во соработка со Комисијата за здравство која работи при ова здружение во рамки на серијата предавања од областа на здравството кои се наменети за поголема грижа и едукација на здравјето на пензионерите, утре вечер во пензионерскиот клуб во населбата Текешинска Елозија ќе го организира предавањето од областа на здравството. Според програмата, утре вечер ќе бидат презентирани две теми кои се однесуваат на шеќерната болест и превенција од истата и тумор на белите дробови, за кои како предавачи се ангажирани доктор Мирко Анакиевски, лекар интернист во пензија, и доктор Душан Данев, лекар хирург специјалист во пензија. Предавањата се интересни за сите пензионери и тие се популарни и занимливи и имаат цел да го збогатат знаењето на пензионерите за повеќе болести за кои се тие заинтересирани. Од Кочанската пензионерска организација најавуваат вакви предавања да се одржат на 27 овој месец за пензионерите во пензионерскиот клуб кај Колор и на 30 ноември за пензионерите од населбата Оризари во тамошниот пензионерски клуб. За наредниот месец декември со предавање ќе бидат опфатени пензионерите од Зрновци, Тркање и Облешево.